Гоце Милевски е кандидат за градоначалник од редовите на СДСМ во општина Виница, Ванчо Митев во Зрновци, а Дејан Гичев во Свети Николе. СДСМ објави 16 кандидати за градоначалници на вчерашната пресконференција на која претседателот Венко Филипче ја соопшти одлуката на извршниот комитет, која се однесува на давање согласност за кандидатури за градоначалници за престојните локални избори. Кандидатот за градоначалник на Виница, Гоце Милевски, е претседател на Општинската организација на СДСМ Виница, магистер по менаџмент, бизнис и администрација, а изминатиот период работеше како раководител на подрачната служба на Фондот за здравствено осигурување Виница. Претседател на Општинската организација на СДСМ Зрновци е Иванчо Митев, кој е предложен за кандидат за градоначалник. Тој дипломирал на Факултетот за физичко образование, а изминатиот период работеше како раководител на подружницата на Македонски пошти во Кочани. Дејан Гичев, кандидат за градоначалник на општина Свети Николе, е поранешен раководител на подрачната единица на Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство. Инаку, претходно беа соопштени дел од имињата на кандидати за градоначалници за околу 30 општини. Во истокот познати се имињата на Златко Николовски за општина Пехчево, Љубица Соколовска за општина Карбинци, Павел Иванов за општина Штип, Илија Рунтевски за Берово, Горанчо Крстев за општина Чешиново-Облешево.